Уште седум дена Кочанчани ќе имаат можност да ги дадат своите предлози и забелешки по основ урбанистичкиот план за спортско-рекреативниот центар Пониква. Во овој период заинтересираните граѓани и правни лица можат да поднесуваат анкетни листови со предлози, забелешки и сугестии во однос на планското решение. Кон анкетните листови треба да достават копија од катастарски план и имотен лист за конкретната парцела за која што се однесува забелешката, или пак можат забелешките да бидат и предлозите за целиот плански опфат. Освен писмено, предлозите како да изгледа единствениот скијачки центар во регионот, граѓаните денес ги кажаа и на јавна расправа. Имаше учество, нели, на граѓаните, сопственици на катастарските парцели и на објектите во делот во Пониква. Имаше доста дискусии, имаше предлози кои што ќе бидат дополнително разгледани од страна на комисијата и на општина Кочани. По разгледувањето на предлозите, сето она што е прифатено ќе биде вклучено во нацрт верзијата за Пониква.